постапката во фаза на истрага се сослушуваат сведоци предложени од страна на обвинителството. Тоа очекуваме за некои 2 до 3 недели да заврши оваа фаза од постапката. Денес е поднесен предлог за укинување на мерката притвор, бидејќи сметаме дека причините заради кои што определена мерката притвор веќе не стојат. Бараме од судот да го преиспита потребата за обстојување на оваа мерка и се разбира, ние очекуваме и предлагаме судот да го пушти да се брани во натамошниот тек на постапката од слобода. Нема временски рок, меѓутоа, бидејќи се работи за мерка притвор, очекуваме да релативно брзо судот во догледен период одлучи околу предлог. Најпрво, ние цениме дека во самото решение за определување на мерка притвор не се дадени конкретни причини врзани за него. Значи, согласно праксата на судот во Страсбург, потребно е во секој отделен случај судот да даде конкретни причини врзани за одредена личност, а не да оди со цитирање на законската одредба или да зборува за висината на пропишана казна и така натаму. Такви конкретни причини уште во првичното решение за определување на мерка притвор не се дадени и заради тоа сметаме дека мерката притвор не е оправдана во конкретниот случај. Ја сепак не би преодицирал што судот ќе одлучи, меѓутоа сметам дека оние наводи кои што се изнесени во предлогот треба судот многу сериозно да ги разгледа, да го разгледа обстојувањето на мерката притвор од аспект на ефектот врз слободата на изразување и откако ќе ги согледа сите овие аспекти на случајот, да одлучи по нашиот предлог. Веќе има индикации дека меѓународната заедница е многу сериозно загрижена за она што се случува со Кежаровски. Значи, за него зборуваше ФИЛЕ, за него зборуваше високиот представник на Обединети нации за медиумите, така што сето тоа би требало да се има во предвид при одлучувањето за неговиот случај.